Не еден, туку пет мина полицајци, не само во една смена, туку постојано. Пари, алкохол, вредни предмети. Примале, се што има цена. Полициската смена на граничниот премин Богородица синок ја паднала во заседа како зема мито. Нивните жртви се превозниците на туристичките агенции и возачите на камиони. Наплакале за да не извршат проверка или да ги премолчат недостатоците во документацијата. И во текот на вчерашниот ден, кај полициски службеници се најдени парични средства, девизи и денари и исто така алкохолни пијалоци. Инаку сумата на парите е во вредност од 822 евра. Пет полициски службеници се приведени и во текот на денот, заедно со доказниот материјал, ќе бидат предадени на надлежното обвинителство. МВР не запира со пресметување со криминалот во своите редови. Ова е трет случај во една недела, како полицајци се занимаваат со примање мито, препродажба на дрога и други криминални активности. Акција против царински службеници. Сега имаме за полициски службеници. И натаму продолжуваме со континуирани проверки и еве ја користам и оваа можност да ги повикам и граѓаните, секој кој што од кого било кој побарал било каква надокнада за да изврши некакво деяние, веднаш да пријави во Министерството за внатрешни работи. МВР во своите редови има и полицајци побогати од министерот и од бизнисмени. Ке се согласи со овие наводи и министерот Оливер Спасовски, како што исто така се согласи со законските измени да им сукино врската на полициските службеници да пријавуваат имот. До сега четирите големи сефови во внатрешната контрола на МВР ги крија податоците за имотната состојба на полицајците. Сите полицајци има обврска да поднесат имотен лист, ама никогаш не им биле проверени или ги надополниле. И таа проверка на имотната состојба на полицајците била премногу сложена за властите. Па поради тоа, сега со новиот закон од јануари е укинато врската полицајците да си го пријават имотот. Сефовите кои се странска донација ќе останат празни. Греко ќе бара да се најде начин да се издржи имотот на полицајците. Спасовски најавува брзо законско решение за ветинг, одношно проверка на полицајците, но кајна с ветингот се уште се предлага само за полицајци, иако експертите велат дека треба да ги опфатат и останатите структури кои се борат со криминалот, а се подложни на корупција.